Спомнав за книгата, ајде и неколку мисли од мојата книга во ракопис. Книгите се учителки, од духовна беда спасителки. Книга до книга библиотека, секоја својот читател го чека. Прочитав книга, одгатнав тајни, сега се знајни. Од книгата поверна дружка нема, тешко нам ако ја снема. Секој убав збор има куќа и двор. Зборовите се војска на срцето, оружје на разумот. Толку за тоа. Имам една песна, се вика „Силата на зборовите“. Почитувани, со зборови може повеќе да се направи отколку со секое друго оружје, ако добро се употребат. Зашто ако зборот си го најде своето место вистинско во реченицата, станува многу, многу зборлив, гласен, јасен и ударен. Значи, следува песната „Силата на зборовите“. Куќи и кули се ѕидаат со тули, се ѕидаат и огради на дворови. Но тоа е нешто сосема друго, песни се ѕидаат со зборови. Секој збор по нешто кажува. Со збор и ѕвезда се подлажува, и сонце во очи се населува, и гладен страден развеселува. Кога збор со зборови ќе се здружи, војска е тоа што пука со ружи, од ружите в срце пламнуваат зори и крвта зажарува како вулкан гори. Зборови има секакви, убави, грдни, уште некакви со нив се плетат разговори, се водат војни и спорови. Зборови, зборови маѓосни, често сте птици најрадосни, имате сила што лекува, со вас се расте и векува.